Директор на јавното предпријатие Водовод Куманово во свое име лично и во име на јавното предпријатие Водовод да се извинам на сите граѓани на општина Куманово, корисници на услугите на јавното предпријатие Водовод заради состојбата во која се наоѓаат во изминатите 5 до 6 дена, односно заради намалениот дотур на вода поради кој овие граѓани немаат редовно водоснабдување или имаат намален притисок и добиваат вода во подосечните вечерни часови. Исто така морам да истакнам дека за оваа ситуација апсолутно не постои никаква вина во јавното предпријатие Водовод, бидејќи сите количини кои што јавното предпријатие Водовод ги добива од водостопанство Кумановско Ликовско поле, сите ги пушта спрема граѓаните на општина Куманово. Бидејќи, како што знаете, последната недела дојде до зголемување на температурите, автоматски дојде до зголемување на потрошувачка на вода помеѓу граѓаните и овој недостиг на вода се јавува поради фактот што еве денеска е 13 јуни, а луѓето од водостопанство Кумановско-Литковско поле се уште го немаат вклучено така наречениот байпас, кој што ни донесува на јавното предпријатие Водовод, значи дополнителни 140 литри во секунда. Исто така, воопшто не добиваме никаква вода ни по така наречениот стар вод или индустријскиот вод, кој што има капацитет од околу 40 литри во секунда, а дотурот на вода по главниот вод е оној стар дотур на вода кој што со месеци на назад го имаме од околу 170 до 175 литри во секунда и заедно со нашите 100 литри кои што ги обезбедува јавното предпријатие од двата извори Победиње и Проевце, значи тоа се вкупно околу 270-275 литри во секунда, што е далеко од потребите на општина Куманово во еден ваков период со високи температури. Значи обично во овој период ние како јавно предпријатие трошиме околу 380, па во некои моменти и 400 литри во секунда. Значи постои начин да се реши овој проблем, меѓутоа единствените луѓе кои што може да го решат овој проблем се луѓето од водостопанство Кумановско-Липковско поле. Затоа користам исто така оваа прилика уште еднаш јавно да ги повикам луѓето од водостопанство да преземат сите мерки и во најгус може рок да го вклучат така наречениот байпас и сите ние заедно да искочиме од оваа агонија во која што се наоѓа дел од населението во општина Куманово, значи се со цел да имаме нормално, редовно водоснабдување и повеќе темата вода воопшто да не биде тема за која што секојдневно ќе се допишуваме со писма или ќе разговараме преку средствата за јавно информирање на пресконференција. Морам да кажам дека се она што е до јавното предпријатие Водовод и се она што е до општина Куманово, како основа за јавното предпријатие Водовод Куманово, значи со огромна поддршка на градоначалникот на општина, значи ние се обидуваме максимално да излеземе во пресет на оние дополнителни барања што ги имаат од водостопанство Кумановско-Липковско поле, меѓутоа за жал овие денови не успеавме барем до денеска да најдеме заеднички јазик. Се надеваме дека после вчерашните, значи јас вчера реагирав до сите релевантни институции во Република Македонија, значи до најпрво до премиерот Никола Груевски, потоа до надлежните министри и тоа за шумарство, водостопанство и земјоделство, шумарство и водостопанство, господинот Лјупчо Димовски, до министерот за животна средина Абдулаки Мадеми и до министерот за транспорт и врски Милена Киевски, како и до управата за води и управата за водостопанство. Со единствено барање, значи да се изврши притисок, бидејќи водостопанство е предпријатие кое што е основано од страна на владата на Република Македонија, да не се претвори во политичко прашање вода, туку со притисок на овие надлежни институции, луѓето од водостопанство, да го пуштат потребниот дотур на вода до филтер станицата на јавното предпријатие Водовод и овој проблем да биде целосно надминат. Имате ли одговорот? Значи, според информациите кои што ги имаме денеска,
Vukomanov će dojde posle ove, znači pismo koje što ih protiv, će dojde zamenik ministra za zemljodelstvo, šumarstvo i vodostopanstvo, gospodin Zoran Konjanovski. Tog mu se cel razgovor za ovaj problem, znači za vodosnabdujanjeto. И се надевам дека на тој состанок ќе направиме напредок во односите и дека ќе го решиме проблемот. Инаку самото решавање или самиот чин на решавање на овој проблем трае не подолго од 30 до 45 минути. Толку им се потребни на луѓето од водостопанство за да Куманово добие доволно вода за овој период. И за подсетување, истиот овој байпас споредено со минатата година, значи еве денеска е 13 јуни, не е пуштен, а лани во истиот период беше пуштен на 1 април. Значи повеќе од 2 месеци порано веќе беше пуштен байпас, затоа што и затоа минатата година воопшто имавме во летниот период проблеми со водоснабдувањето.